Вродени срцеви, маника и деца. Тоа е темата на вечерашната емисија «Живе и здраво», која секој вторник во 19 часот се емитува на програмата на К1 телевизија. Според статистиките, околу 80 деца годишно се раѓаат со вродени срцеви, мани во земјава. На оваа тема вечерва разговарам со доктор Иван Милев, интервентерен кардиолог од специјалната болница Филип II. Почитувани, доколку имате прашања на оваа тема, слободно јавете се на 043-230-690. Докторе, добро вечер и добре дојдовте во емисијата «Живе и здраво». Добро вечер и благодарам на поканата. Така. Колку е честа појавата на деца со срцеви мани во земјава? Рековме дека статистиката говори се раѓаат околу 80 на деца. Тоа пред се зависи од бројот на живородени деца. Статистичките бројки се релативно фиксирани и се движат негде од 0,9 до 1,5% од сите живородени деца имаат вродена срцева мана со различна експресија во одредени региони на светот. Во Македонија конкретно меѓу 60 и 80 деца годишно се раѓаат со вродена срцева мана и тие бројки се најмногу зависни од бројот на децата кои се раѓаат во соодветната година. Така. Колку е честа појавата, рековме, на овие проблеми, но и каква е состојбата во самата држава? Колку вие, како лекар кој што се бави со оваа проблематика, секојдневно се соочувате на вашето работно место? Да, значи, пред се морам да нагласам дека за мали држави, релативно мали држави, како што е Македонија, неопходно е пред се да се изготви адекватен регистар на пациенти со вродени срцеви мани, без разлика на тоа дали ќе бидат прегледувани во Филип II, во нашата институција, или на клиника за детска кардиологија, или на било кое друго место, бидејќи се работи релативно за мала бројка на пациенти и обшта тенденција во целиот свет е овие центри да се регионализираат. Што значи тоа? Само за илустрација, една Германија која што има негде околу 80 или 90 милиони популација, има 7 центри за во кои што се третираат вродени срцеви мани, значи бројката е негде на околу 10 милиони луѓе еден таков центар. Зашто е тоа така? Заради тоа што се тие бројки релативно мали на општата популација. Значи, ако земете дека во нашата болница, на пример во целото ова постоење од 16 години, кој што скоро го обележивме, за 16 години се интервенирани или оперирани преку 17 или 18 илјади пациенти со било какви проблеми кардиоваскуларни, значи само 1200 пациенти со вродени срцеви мани без разлика дали биле деца или возрастни, тоа не е ни 10, не е ни 10%. Затоа сакам да кажам дека првенствено, ако сакаме да направиме квалитетен исчекор во третманот, дијагностиката и третманот и фоллоуапот, следењето на овие пациенти, е пред се да направиме адекватни регистри во кои што секој едно новородено со срцева мана ќе биде нели забележено, нотирано и понатаму ќе се следи неговото понатамошно лекување, третман, рехабилитација и така натаму. Конкретно за мене, како кардиолог кој што работи со вродени срцеви мани, тие се релативно мал процент од мојата секојдневна на работа и се негде, да речеме, околу 20% од ангажманот за секојдневието се занимавам со вродените срцеви мани, бидејќи, како што спомнав, тие не се толку чести. Вродените срцеви мани се релативно, значи, како што кажав, стандардни за секоја популација и нивната бројка, повторно ќе кажам, варира, директно зависи од бројот на раѓањата годишно. Кога би имале такви адекватни регистри, тогаш многу полесно би можеле да направиме и стратегија за нивно водење и лекување. Се надеваме дека во иднина ќе имаме подобра соработка меѓу одредените нели педиатриски служби и тука ќе го подобриме квалитетот на и ќе имаме некакви подобри статистички резултати. Така. Во минатото многу мина своите деца кои што имаат вакви проблеми ги носеа во Бугарија. Имате ли сознание дали таа бројка сега е намалена? Дали пациентите одат во Бугарија или пак?
Да, тука ќе се обидам да ви објаснам што значи, бидејќи сум во Филип II веќе 15-16 година, ќе ви објаснам што значи педиатриска, што значи адултна кардиохирургија. Во минатото точно е тоа дека ги носеа во Бугарија, пред тоа ги носеа во Белград, во Институт за мајка и дете, пред тоа ги носеа во Лјубљана. Зашто е тоа така? Баш од онаа причина што ви ја спомнав на почеток, дека потребна една регионализација, односно собирање на поголем волумен на деца или на пациенти од одредена патологија на едно место. Тоа е многу важно заради искуството на тимот, искуството на диагностичкиот тим, на диагностичарите, хирурзите, интензивната нега и така натаму и така натаму. Во Бугарија договорот за лечење беше подпишан негде во 92 или 93 година, тогаш бев млад доктор на клиника за детски болести и од Институт за мајка и дете беа трансферирани, од Белград беа трансферирани во Софија. Тоа траеше се негде до 2012 година, кога во Филип II беше направена првата детска операција на отворено срце. Значи, од тогаш натаму имавме и имаме се уште подпишано договор со Фондот за здравствено осигурување во кој што можат и се оперираат деца над 9 килограми и над 9 месечна возраст. Во последните 2 или 3 години постои договор помеѓу Министерството за здравство, Фондот и Клиника за педиатрија од една страна, како и одредена фондација на Амерички кардиохирушки тим кој што доаѓа на клиника за детска хирургија во Скопје и таму заедно со нашите лекари се прават оперативни третмани на деца со вродени срцеви мани. Значи, во менталната ситуација е таква да пациентите биваат пратени во таа институција, доколку се поголеми можат да бидат лечени кај нас, а бидејќи овој тим, Америчкиот тим, кој што го спомнав, е кампањски, значи не е цело време присутен, повремените деца кои што се многу итни, ургентни, новородени и слично, се уште се праќаат во Софија. Значи, операцијата на вродените срце и мани е само едниот од можностите за лекување, бидејќи еден голем дел од овие срце и мани може да се лечат и со интервентен начин. Што значи интервентен начин? Значи дека преку артеријата или вената на ногата се вметнуваат пластични цевки, катетри во срцето или во структурите околу срцето, крвните садови, и тука се ставаат различни протези, апарати, се затвараат вродени дупки, се прошируваат залистоци и така натаму. Тоа е така наречената интервентна педиатриска кардиологија или интервентна кардиологија на структурни болести на срцето, од која што исто така ја работиме ексклузивно во Македонија од 2003 година. Така да кога ќе скажеме дека лекуваме срцеви мани, значи дека лекуваме и со интервенции и со операции. Така. Кои се симптомите на вродена срцева мана? Како да ги препознаеме? Па, генерално постојат повеќе знаци и симптоми на вродена срцева мана, која што зависи пред се од типот на срцевата мана. Тука морам да нагласам дека постои еден огромен диапазон, значи широка лепеза на постоење на срцеви мани и различни типови на поделби. Значи постојат поделби од постарите поделби со модрење, без модрење, со цијаноза, без цијаноза, промени морфолошки, класификации морфолошки во однос на структурата на срцето, класификации во однос на честотата и така натаму, и тука не би ги замарал нели нашите гледачи. Пред се, вродените срцеви мани даваат таква карактеристика во зависност од типот на маната. Значи, негде околу 20% од вродените срцеви мани се тешки, животозагрозувачки, кои што се гледаат, чисто симптоми се гледаат во првите часови од или денови од животот и се манифестира со една општо бледило, тахикардија, односно забрзана срцева работа, забрзано дишење на едно новородено кое што може да биде во една тешка животозагрозувачка состојба која што бара итен транспорт во педиатриски неонатален кардиохирушки центар, кој што, како што спомнав, се уште не е формиран со полно работно време во Македонија. Значи, тоа се првите знаци на симптомите на тешките срцеви мани. Фактички постојат некои класификации каде што се делат во 4 групи, но сепак нема да ги објаснувам до крај.
Обично тие полесните или помалце тешките форми се карактеризираат со постоење на срцев шум. Значи срцевиот шум е една голема, да кажам, диагностичко обележение на срцевите мани. За среќа постојат и така наречени функционални или невини или детски шумови кои што ги имаат исто така многу децата. И тие невини шумови фактички прават конфузија кај семејствата, кај родителите, дали се работи за срцева мана или невин шум, што релативно лесно може да се, нели, разграничи со едно ехо. Значи шумот како знак на срцева мана, понатаму губиток на здив, аритми или неправилна срцева работа, губиток на свест при напор и така натаму, помодрување на устите, замор, тоа се све знаци на срцева мана која што може да биде присутна во зависност од нели типот на маната и во зависност од возраста на детето. Морам тука да кажам дека постојат и срцеви мани кои што се диагностицираат во адултната возраст, кај возрастните пациенти. Сосема случајно тоа се мали отвори на коморно ниво или некој стеснување на залистоците, каде што ете на некој начин пациентите ги прескокнале оние прегледи до во педиатриска возраст и заради шум или заради замор или заради срцебиење се прегледани и тука е откриена срцевата мана. Така да нашиот дијапазон на или нашите пациенти се на возраст од 1 месец до негде 70 годишна возраст. Значи тоа се возрастни пациенти од вродена срцева мана кои што сепак може да постојат. Така. Го споменавте шум на срце, многу често знаеме да можеме да слушнеме меѓу луѓето дека одреден пациент има шум на срце. Што истиот представува? Колку тој може да биде опасен? Да. Шумот на срце е една голема, да кажам, шумот на срце предизвикува голема фама меѓу популацијата, меѓу родителите, меѓу семејствата, бидејќи по некој автоматизам шумот на срце значи срцева мана, што е точно, апсолутно точно кај возрастните пациенти. Значи, возрастните пациенти со шум на срце неминовно имаат некаков структурен проблем на срцето. Или имаат стеснување, или имаат отвор, или имаат забрзан проток низ одредено место. Значи, тоа ствара бука или шум. Кај децата, шумовите се можат да бидат, како што спомнав, невини или функционални, или физиолошки, или педиатриски шумови. И тоа е еден огромен процент од здравите деца. Значи, овде повторно ќе потенцирам. 50 до 70% од децата имаат детски невини шумови. Значи тоа се здрави деца, чисто шум е слушнат во некаква физиолошка состојба или при некоја болест, настинка, температура, слабокрвност и слично. Често пати прашуваат родителите зашто детето има шум и како можете да кажете, не се секирајте и не правите контроли. Значи спрема некои протоколи, дете со невин шум треба само еднаш да биде прегледано од страна на педиатриски кардиолог, и доколку се диагностицира невин, дефинира невин шум, веќе тоа дете не треба да се гледа само заради шумот. Нормално ако има некоја друга, нели, некој друг проблем, тогаш ќе биде прегледан. Но само ако има невин шум на срцето, веќе контролите не треба да се прават. Зашто настануваат? Си има одредена физика. Значи циркулацијата е една склоп на едни физички закони. Па тука ќе кажеме дека децата имаат, нели, повеќе процент на телесна вода, па имаат помало количество на мускулатура, мускулна маса, масно ткиво, која е изолација на буката, и движењето на крвта низ залистоците, низ срцето, низ крвните садови ствара резонанса, односно бука, која што на стетоскопот, на слушалката на докторот, се презентира како срцев шум. И се што не е тон, што е екстра од тоновите, а имаме 2 тона на срцето, е шум на срцето и фактички 70% од здравите деца имаат шум. Само кај 2 до 3% од сите шумови ќе откриеме срцева мана. Значи повеќето ќе бидат без проблем на срцето и тука многу пати сме зборувале на оваа тема дека тие деца се апсолутно здрави, дека не треба да им се ограничува спортот, дека треба да одат на физичко, дека можат да тренираат било што и така натаму и така натаму. Тури и некои полесни срцеви мани се има протоколи и критериуми кои што можат да бидат вклучени во активниот спорт и неправилно за жал кај нас се уште биваат ограничени од секојдневните нормални активности, што е ги става во една инфериорна и непотребно
занеможувачка состојба, да кажам. Така. Но без оглед на тоа и покрај тоа што многу мал процент на децата што имаат шум, како што споменавте, имаат проблем во текот на својот живот, секако дека не би требало да се остават без контрола, нели? Мора тоа да се исконтролира, па лекарот да потврди. Апсолутно. Секој невин шум бара едно ехо. Едно. Но тоа ехо треба да биде едно ако е невин. И так, да се прекинат више тие, веќе тие ехо контроли. Но ако шумот покаже дека се работи за срце амана, тоа е веќе нешто друго. Во тој случај треба на таа амана да и се направи некаква тријажа, односно на тој пациент да му се направи, на тоа деца да се направи некоја тријажа и да се одреди кој е типот на маната, кога таа амана ќе биде и дали треба да биде лекувана, дали ќе биде лекувана со интервенција, со катетеризација или со операција и кога таа операција треба да, или интервенција треба да се направи. Секоја амана е приказна за себе и секоја амана има голема индивидуална разноликост, така да ние можеме само да ги генерализираме одредените типови, но не можеме за секое дете поединечно да кажеме стриктно како ќе се нели презентира маната и каков ќе биде текот на маната. Така. Кога сме кај дијагностицирањето на овие состојби, дали тоа се прави при самото раѓање или во текот на понатамошниот период? Тука повторно зависи од клиничката слика. Така. Доколку клиничката слика е многу очигледна, тогаш уште едно новородено ќе се направи едно ехо на срцето и ќе се види дали има структурна промена или не. Ехографијата е златна метода во дијагностицирањето на срцевите мани и со квалитетен ехо преглед можеме да дијагностицираме повеќе од 98-99% од срцевите мани. Нормално тука имаме сега и нови можности во дијагностиката. Мултислојната компјутерска томографија е една исто така многу добра алатка која што ја работиме веќе рутински од 2008 година со новиот во тоа време нов 64 слоен компјутерски томограф. Сега во новата болница апаратот е од 256 слоја, што значи тоа? Тоа значи дека во 1 милиметар имате 256 пресека, така да сликите им кои што се добиваат се многу поквалитетни и буквално сте како го гледате срцето како живо. Исто така, една од новите можности е магнетната резонанца, која што исто така ја воведовме во новиот објект, во новата болница, и веќе направивме неколку магнетни резонанци кај пациенти со вродена срцева мана. Значи, тоа се веќе напреднатите можности за испитување. Сепак, првиот основен чекор е ехокардиографијата и можам да кажам дека добар педиатриски ехокардиографер може да диагностицира веќе повеќе од 90% од пациентите со сигурност и точност да каже дали се работи за срцева мана или за обичен детски шум. Од тука натаму, како што спомнав, се прават протоколите за секое дете поединечно. Така. Кога се создаваат вродените срцеви мани и кои се причините кои што доведуваат до тоа? Така. Па срцето како орган се создава негде околу 6-та, 7-та гестатиска недела или уште во вториот месец на бременоста. Како што се создава срцето, постепено се формираат неговите комори, предкомори за листоци и врските помеѓу коморите и големите крвни садови на врвот, на базата на срцето. Фактички, секое едно пореметување во ембриогенезата, односно во создавањето на овој комплексен систем, доведува до одредена срцева мана. Срцевите мани заради тоа можат да бидат многу различни. Значи, од едноставни срцеви мани како дупка или проширување на некој залисток или стеснување на некој залисток, па се до комплексни мани како што се комплетно недоразвивање на една комора или транспозиција, односно ротација на големите крвни садови на базата на срцето или изомеризми срцето на десната страна и така натаму и така натаму. Заради тоа не постои еден општ модел на тоа како ќе биде формирана срцевата мана, бидејќи
се уште не се знае и, над, и причината на формирање на срцевите мани. Се смета дека е тоа мултифакторијално. Значи, повеќе фактори влијаат на создавање на срцева мана. Во некои семејства постои зголемена инциденца, односно зголемена појава на одредена срцева мана. Например, некои атриални септални дефекти се знае дека се, односно, дупки на предкоморите се јавуваат во одредено семејство почесто или тетрада на Фало. Даунов синдром, како нели, трисомија 21, има често пати зголемена инциденца на срцеви мани од типот на канал, атриовентрикуларен канал или тетрада, или дуктус, или везде. Значи, тоа е исто така една од можностите да се формира срцева мана. Експонираността на бремената жена на некои пестициди, лекарства во раната фаза на бременоста, првите 3 до 4 месеци, таа е највулнерабилна фаза за создавање на сите мани, па и на срцевите мани. Инаку за споредба само, срцевите мани се на второ место по инциденца на сите мани. Значи, на прво место се маните на урогениталниот систем, значи на бубрезите и спроводниот дел на мокрачата, а на второ место се срцевите мани. Така да, не можеме точно да знаеме во кој период ќе се формира и како ќе се формира, но затоа тука денеска постојат релативно достапни ултразвучни прегледи на бремената жена, при што тешките срцеви мани би требало да бидат диагностицирани и би требало тие деца да бидат третирани на адекватен начин. Доколку се работи за животозагрозувачка, тешка срцева мана, може некогаш и да се советува абортус на таа жена, или обратно, ако таа жена реши да го роди детето, барем породувањето да ѝ биде во центар во кој што има во близина, нели, педиатриски неонатален кардиохирушки центар, каде што може да се направи итно згрижување на детето, а не да се губат километри во транспорт и така натаму. Така. При срцеви мани кај новороденчиња и кај мали деца, дали е нужно во секој случај да се направи хирушка интервенција или пак постои можност да се лекува? Значи, повторно, нели секоја мана си е своја приказна и е приказна за себе и може да се персонализира према пациентот. Во принцип, кај новородените, на кои што интервенцијата или операцијата не им е толку итна, може да калкулираме со одредена возраст во која што таа интервенција или операција може да се направи. Например, атриален септален дефект, една од почестите мани и дупка на отвор комуникација меѓу двете предкомори. Се знае дека најголем дел од децата треба да се интервенира или да се оперираат на возраст меѓу 3 и 5 години. Значи, нема потреба од брзање во тие ситуации, бидејќи детето е се уште нели мало, нема доволно килажа, треба да помине низ анестезија, треба да помине низ интервенција или операција и секое дете подобро толерира кога е на поголема возраст и поголема килажа него за разлика од помалите. Значи, додека пак, како што спомнав, има мани кои што едноставно не чекаат ни еден ден, ни неколку часа. И тие треба итно да се интервенираат. Постојат и хибридни процедури. Што значи тоа? Тоа значи дека со катетеризација вие можете да направите какви такви услови за преживување на тоа дете и да се купи под наводници време до оперативниот третман. И тоа постои како интервенција, например, креирање на вештачки отвор комуникација меѓу на предкоморите. Тоа е нешто што е, може да ви да го спаси тоа дете во првите часови или денови за да обезбеди нели преживување и транспорт до адекватен центар. Така да сепак треба да постои една оптимализација на интервенциите или на операциите, а во меѓупериодот секако дека тие деца може да примаат и некакви лекарства, бидејќи лековите можат да помогнат делумно. Да не забораваме дека тоа се структурни заболувања на срцето, тоа се дупки, тоа се стеснувања, тоа се отвори, ние не можеме со лекови да ги поправиме, да ги репарираме. Така. Дали во секој случај треба да се одложи самиот оперативен зафат или не? Во смисла на? Во одложување за да помине известно време.
Тоа најмногу зависи од спремноста на тимот, од так. Постојањето на услови за лекување, од типот на маната, од волуменот на интервенции, од развојот на одреден кардиохирушки центар и слично. Повторно тука ќе кажам дека за да имаме добра педиатриска кардиохирургија, пред се мора да имаме национална стратегија и мора да имаме центар со добра адултна кардиохирургија. Значи, сите педиатриски кардиохирургии се настанати секундарно, значи на второ место после возрастните кардиохирургии. Педиатриската кардиохирургија е атрибут на развиеността на системот. Значи, колку е подобра, толку е државата по-квалитетна и таа не е бизнис ориентирана. Значи, тука вие не лечиме ние стекнати заболување на срцето, како што е ангина пекторис, миокардни инфаркти, бајпас операции и така натам. Тоа е атрибут на адултната кардиохирургија. Така и педиатриската кардиохирургија имате релативно мал број на пациенти, кои што се комплексни, кои што се сложени, кои што се тешки за лекување, чија што техника за лекување е комплицирана, кои што бараат многу по-софистицирани техники, лечење во интензивна нега, едукација на тим, бидејќи едно дете не толерира никакви ни компликации, ни импровизации. И заради тоа, колку ќе се одлага, се зависи од овие услови. Во една развиена држава, може би едно дете со одредена мана ќе го оперира 3 или 4 месеци порано од некоја друга држава во која што нема тоа да го направат заради развиеността на тимот. Во секој случај, ова е една многу осетлива тема и осетлива, зборувам за нели педиатриската, реалната педиатриска новороденачка кардиохирургија. Бидејќи децата кои ќе наполнат една, две, три години стануваат релативно поотпорни на се, па и на операциите и можат да бидат оперирани на безбеден начин и да ја преживеат нели операцијата. Така. Од вашето лично искуство, колку временски трае една таква хирушка интервенција на дете со вродена? Пак зависи нели од типот на операцијата или на интервенцијата. Конкретно овие интервенции што ние ги работиме во Филип II катетеризационните процедури можат да траат од 35-40 минути до неколку часа. Значи тука се работи преку вените или артериите на ногата на детето, па се стават специјални системи во срцето, тука се имплантираат, се вградуваат протези или се прават некакви проширувања, се стават некакви стентови и така натаму. И тоа може да трае од, кажав, пола час па до неколку часа, зависи од сложеността на техничката сложеност на интервенцијата. Оперативните третмани исто така се различни. Еден добар хирург, како што е, например, доктор Митрев, може да затвори едно АСД за еден час, например. Тоа не е некоја, да кажам, сложена интервенција, но постојат и срцеви мани, операција на срцеви мани кои што траат со часови. Тука пак е индивидуално обележе и не може да се генерализира. Многу важно е исто така и понатамошното лекување. Овде пак ќе кажам дека лекувањето на децата со интервенција, односно престојот во болница, е многу краток. Значи, после 24 часа, околу 90% од тие деца се пуштаат дома. И имаат, речиси, ист резултат, или ист резултат, како и на операциите на отворено срце. Оперативните децата кои што поминале низ кардиохирушка операција, пак, остануваат 5, 6, 7 дена, зависи од нели од типот на операцијата, општата состојба, можните компликации така или не. И тие се имаат малце подолг рехабилитацијски циклус. Така. Тоа ми беше и моето следно прашање. Што се случува во постоперативниот период и колку истиот трае? Нормално е дека се е индивидуално и во зависност од самата тежина на интервенцијата. Значи, спомнав дека 90% од децата се одат дома после интервенција, имаат еден компресивен завој на ногата, кој што се трга следниот ден и понатаму се редовните контроли на недела, три недели и така натаму. Кај овие деца, рехабилитацијскиот програм е пократок, кој што поминале нели интервенција, бидејќи не се отвара гравнијата коска, не се отвара гравниот кош,
не се става срцето на вонтилесен крвоток во тек на интервенцијата и оперувањето е доста брзо. Можем да кажам дека комплетното враќање во нормален живот е негде околу месец или два. Значи, после тој период, децата ќе почувствуваат, или родителите ќе кажат дека децата се по-живи, повеќе толерираат напор, повеќе може да трчат, помалку се заманат и слично. Што се однесува до хирушките операции, тука, што кажав, нели, различен периодот, од неколку денови до неколку недели, односно рехабилитацијата може да трае неколку месеци. Тука морам да кажам дека од негде 2005 година специјалната болница Филип II во соработка со Црвениот крст на град Скопје редовно секоја година организира камп за деца со вродени срце и мани во кој што се поканети семејствата и децата со вродени срце и мани на кои што има направено имаме направена операција или интервенција. И тука учествуваат тим на психолози, на лекари, на медицински сестри и просвет и други, нели, од групата на струки, служби кои што помагаат не само да се, нели, физички помине тој период на рехабилитација, него и емотивно и ментално да се објасни дека детето со коригирана срцева мана е веќе здраво дете, дека не треба да му се прават некакви ограничувања, дека може да постепено да се занимава и со спорт и така натаму и така натаму. И сето тоа треба, нели, да се индивидуализира. И овие, пак ќе кажам, овие кампови за деца со вродени срце и мани ги има многу, ги има на широко и цели рехабилитацијски циклуси и програми имаат развиените земји, кај нас сето тоа се сведува на некој волонтерство и добра волја, да кажам, за да се помогне на тие пациенти. Така. И сега, да се задржиме малку и на психолошкиот момент кај децата пред и по операцијата, односно интервенцијата, но да ги вклучиме тука и самите родители, и нивниот психолошки момент. Да, понекогаш моментот на родителите е потешко да се менаджира него кај децата, бидејќи за жал се уште постои една се уште постојат догми и заблуди меѓу населението во однос на срцевите мани. Ќе почнам на пример од шумовите, од детските невини шумови. Значи тука пак ќе повторам дека сите деца со невин шум, кои што имаат невин шум, апсолутно треба да се занимаваат со сите активности и спортови како и другите деца. Значи не треба да се прави никаква нивна изолација, дискриминација или ограничување. Понатаму, деца со коригирани срцеви мани, на пример, радикална корекција значи да се врати срцето во нормален изглед или после интервенција, можат да се рехабилитираат и можат да живеат доколку срцевата мана е комплетно излекувана и доколку е таа направена во помалата детска возраст, можат да се занимаваат дури и со некои компетитивни спортови. Деца кои што имаат оперирани срце и мани, но со одредени, нели, резидуални или резидуални промени. Значи маната е оперирана, но останата дел од дефектот не е комплетно репариран и слично. Кај нив пак се персонализира спрема одредената мана и возраст, но се дозволуваат одредени активности како што е на пример полесни часови по физичко возење, точак, ролерки и така натаму и така натаму. Нормално тука има и деца кои што имаат тешки срцеви мани во кои што е направена палиација, тоа не го кажав, тоа се оперативни третмани во кои што срцето не го излекувате до крај, но му стварате услови на со некоја помошна хемодинамика со помошни канали или системи да го да обезбедува каков таков довод на крв и кислород до телото и да обезбедува преживување и каков таков квалитет на живот. Е, кај тие деца нормално дека треба да имаме посебна грижа, да занимаваме околу спортот и така натаму. Значи, тоа е све повторно индивидуално, но тука треба добра едукација на децата, на родителите, разговор со нив и давање на конкретни, на јасни препораки во кои што ќе се знае што смеат, а што не смеат. Често пати имаме без потреба пролапс на митрална валва или невин шум, не е забрането спортување.
Зашто вие тоа дете треба да го анатемисате да не спортува, зашто треба да не биде нормално како другите деца? Значи, тука треба малце повеќе да се, прво ние лекарите апдейтираме, едуцираме и така натаму, и така натаму. Така. Во одредени случаи може би е нужно и повторна интервенција. Кога е тоа потребно? Па, тоа се обично комплексни, тешки животозагрозувачки мани во кои што со еден оперативен третман не можело да се постигне излекување, туку постепено се ствараат услови за излекување на тој пациент. Во тој случај се прави одредена интервенција на мала возраст и потоа може да се направи уште една или уште една. Кај некои деца, за жал, се потребни и 4 до 5 оперативни зафати, се зависи од тоа како е, каков успех е постигнат на предходните и каква била срцевата мана. Во принцип, денеска во развиените земји рече си да не постои неоперабилна срцева мана. Нормално е дека постојат срцеви мани кои што се, за жал, за среќа ретки, кои што водат до траен нели инвалидитет, но повеќето од нив може да бидат успешно оперирани. Нашата цел е да се приближиме кон тие ситуации, кон тие земји со резултатите што ги имаме, но сепак за тоа ќе ни треба повеќе време, повеќе консензус национален, повеќе грижа на државата спрема кардиохирушките центри и на некој начин стварање на референтен центар. Без референтен центар во кој што ќе имате и кардиолог педиатриски, кардиохирург и интензивна нега, не би требало да се прават интервенциите, бидејќи се можни, како што знаеме, многу ризици и компликации. Така. Пред да ги дадете вашите завршни зборови во однос на практиките кои што треба да ги практикуваат и родителите, и децата со срцеви мани, дали бројката која што во Македонија, рековме, околу 80-ти на деца се раѓаат со срцева мана, дали таа бројка соодветствува со останатите во светот или ние одскокнуваме со овој проблем? Па не, во принцип сме во некоја златна средина, тоа е, процентите се тие, така што зависи се од или бројот на живородените деца. Да, постојат региони во светот во кои што се раѓаат повеќе деца со срцеви мани, но тоа се релативно мал процент, например, од 1-4% или 1-5 за разлика од 0-9%. Значи, генерално околу 1-1,2% е општата бројка. Така. И за самиот крај, ваши практични совети за децата кои што имаат срцеви мани, но и за нивните родители, може би е тоа и уште поважно. Прво ги охрабрувам родителите да направат базичен ехокардиографски преглед во центар во кој што има доверба и во кој што има голем волумен на прегледи, на во кој што се прават операции и се прават интервенции. Второ, секогаш треба да лекарите кои што го даваат советот да бидат транспарентни, точни, јасни, прецизни, за да тие родители сватат за што се работи и како понатаму да се работи. Трето, ги советувал родителите да секогаш да се направат второ мислење. Значи, во ситуации во кои што сме ние, сепак постои една хетерогеност во ставовите и треба да се, нели, додека не се донесе тој консензус и тие стриктни правила и протоколи, не е на одмет да се направи второ мислење во кое што може би ќе добијат некое малце поинакво став или заклучок во однос на нивното дете. Понатаму, би кажал дека секое дете со невин шум или со шум на срцето треба да биде ехографирано, обавезно во тек на неколку денови, недели и така натаму, да се расчисти дали се работи за невин детски шум или за срцева мана. И понатаму детските невини шумови веќе не треба да бидат повторно прегледувани, испитувани, гледани на ехо и така натаму, бидејќи се знае дека нема срцева мана, а децата со срцеви мани повторно ќе кажам дека треба да се насочат во адекватен центар, во адекватен временски период каде што ќе им биде направена интервенција или операција и ќе биде завршено лекувањето. Доктор Милев, јас ви благодарам што одвоивте време и бевте гостин во емисијата Живе и здраво на Каедните. Благодарам и вас. Почитувани, тоа беше се за вечерашното издание на емисијата Живе и здраво. Јас ви благодарам за вниманието.
се гледаме за 7 дена со нова тема.